Па добро, ни остануваат уште две недели до завршување на сезоната, во кои ни следуваат многу тешки натпревари, многу важни натпревари. Првиот е сега во среда, ни доаѓа екипата на Пелистер. Пелистер е една одлична екипа, учесник во Лига Шампиони, каде што има добри резултати, и воедно борба за тој натпревар е борба за второ место. Се подготвуваме. Можеби ни фалеа неколку играчи во овие неколку денови заради репрезентативните обврски. Ќе пробаме да дадеме максимум. Мислам дека сите момци се спремни за тој натпревар. Ќе биде, очекувам еден тежок, тврд натпревар, со голем влог и за нас и за Пелистер. Така да, од наша страна мислам дека ќе се подготвиме најдобро што можеме, ќе дадеме максимум и со една борба до самиот крај да издвоиме еден позитивен резултат. Потоа ни следува исто важен натпревар, финале во ЕХФ Куп. Гостуваме во Табања. Секако дека финале е финале. Табања е стварно еден одличен тим, каде што имаат доста голем број интернационалци и одлични ракометари. Ќе пробаме и на тој натпревар да дадеме максимум, да издвоиме во тој прв натпревар што подобар резултат. Секако дека потоа ни следува и домашен натпревар. Тој во Татабања нема да биде одлучувачки секако, меѓутоа мора да влеземе на тој натпревар максимално мотивирани, максимално спремни, затоа што секој гол, секоја разлика може да одлучи на крај. Така да, ето, полека, полека се припремаме, секој ден вежбаме и се надевам дека ќе влеземе максимално подготвени во овие две недели до крајот на сезоната.